Сушата и тропските горештини повторно ја актуелизираат потребата од изградба на акумулација на Козјачка река. Без вода нема ништо. Тоа го знаат земјоделските производители, кои велат дека не може да се чека на род само ако заврне. Без вода нема ништо. Те тука заврна сега па малку Арголица, па на. Иначе суша, град, се изгореа. Сите смо благодарни за таа вода, е секој. Ако нема вода, ништо немамо, мие ништо, ни зрно, нити рис, нити нема, нити гра, нити компир, ништо не може да се искара. Ако нема вода. Ако има водичка, све може да добиемо. Најавата за изградба на брана на Козјачка река ја поддржуваат сите. Оваа акумулација ќе значи препород за повеќе села во општина Карбинци, кои досега поради нефункционирањето на левиот магистрален канал за наводнување остануваа без вода во текот на летните горештини. Да има од браната вода, многу подобро ќе биде. Е, па ќе биде нормално, штом има вода ќе се наводнува, нема да биде толку голема суша да биде, оти ако не заврнеш, ова малку само освежи, не може за друго. Брана треба да се направи на воа село и тоа требаше многу поодамна, него не е никој пат ништо не е касно и сега да се направи е многу убаво. Но изградбата на акумулацијата ќе донесе и други поволности. Младиот свет ќе се врне назад за вода ако има. Што се ушти тамо мие, што тие ќе се вратат сите назад. Инаку браната на Козјачка река ќе се гради со пари од 10-годишната програма за изградба на мали акумулации и водоснабдителни објекти на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Се проценува дека ќе чини над 10 милиони денари и за разлика од порано, кога само се ветуваше, сега постојат реални шанси да отпочне со изградба.